скромен, вреден и упорен. Така со три збора може да се опише македонскиот фудбалер во редовите на Легија од Варшава Панче Кјумбев. Овие негови квалитети треба да се пример за сите членови на специјална олимпијада. Со Кјумбев разговаравме по новогодишните празници кога тој беше на кус одмор во неговиот роден Велес. Го прашавме какво е чувството да се биде амбасадор на специјална олимпијада, ангажман кој пред неколку месеци со задоволство го прифати. За мене тоа е голема чест и задоволство што сум амбасадор на таа специјална олимпијада. Што е, како да ви кажам, тоа е еден пострах за деца да работат повеќе, деца со специјални потреби, знаеме дека им треба повеќе грижа, повеќе нега, а уште повеќе им треба спортуваат. И горе јас сум запознат повеќе со тие работи во Полска, повеќе се работи на тоа поле. Доста мои колеги од фудбалот, од спортот, општо горе се повеќе флегуваат во таа работа, им помага на тие дечиња, значи се помага како психички, физички, на секој начин. To naprawdę ogromna sprawa. Jesteś, ja przynajmniej myślę, że koledzy z Legii, zarówno z mojej drużyny, są dumni, że mogą się przyczynić do takiej inicjatywy. Na tych, gdzie... Można powiedzieć, że się nie spodziewaliśmy tego, ale to jest miłe i jest to szczytny cel i możemy się cieszyć, że jako zawodnicy pierwszej ligowej możemy w jakiś sposób to wyeksponować, w jakiś sposób może rozreklamować, pomóc. И стапивме во контакт со господинот Ognen Стаматоски, покрај него ми понуди да бидам спортски амбасадор, ја прифанав со секој задоволство и мислам дека на тие речи не треба да им помогнеме колку што може. Кјумбев е веќе 5 години во Полска. Вели дека оваа поранешна комунистичка земја многу напреднала во поглед на помагање на лицата со посебни потреби. Тука пред се тој ја споменува улогата на владата, која безрезервно ги поддржува овие лица. Горе, знаете како тоа е организирано на пошироко поле. Се работи со многу телевизии, со многу дечиња, имаат објекти спортски на располагање, имаат терени спортски, што кај нас моментално тоа го немаме. Меѓутоа да гледам дека се гради доста, баш тоа ме радува. И се надам дека понатаму ќе тие дечиња ќе имаат најпред се услови за работа. Својата успешна фудбалска кариера Панче Кјумбев ја почна во Велешки Борец, а преку Прилепска победа замина во полски Гроцин каде играше 4 години. Во еден од најпознатите клубови во Источна Европа, Легија од Варшава стандардно настапува веќе 6 месеци. Ги следи случувањата во македонскиот фудбал од кој не е воодушевен, но задоволен е од тоа како се развива специјална олимпијада Македонија. Моментално тука господин Стамотовски многу доста работи на тоа поле и доста се развива таа специјална олимпијада. И сакам да кажам дека ако продолжи понатаму така и ако се приклучат многу луѓе од државата наша да помогнат во твоите работи, дечиња ќе бидат презадоволни. Сепак, тој порачува дека државата мора да направи уште многу за да им овозможи фудбални услови за спортување на лицата со посебни потреби. Мислам дека тука фали еден таков објект, на пример спортска сала, спортски терен да биде само нивни. Спортски објект да биде нивни на располагање, да има каде да тренираат, горе го има тоа. Си имаат свој терен, си имаат свој комплекс во ствари. Со терени, со тие работи, со сали, така да немаат мешање со други спортски екипи и се работат само за себе, што тука не е случај. Се надам тоа ќе се реши во брзо време. Кјумбев ги повика сите спортисти кои настапуваат во странство да станат амбасадори на хуманоста и да помогнат во што поголема интеграција на лицата со посебни потреби во општеството.